Со години наназад говориме за дефицит во културата и нејзиното стихијно изумирање во овој град. Насушна потреба за сите нас, пред сѐ за младите, како клучен двигател за развој на општината, е повторно враќање на културата на нејзиниот пиедестал. Воочени се потребите од нови културни настани, фестивали, изложби и активности за младите, кои ќе придонесат за разноликост и ќе биде наша гордост во градот. Нашата програма нуди решение за надминување на здодевност и отсуство на културата во нашиот град. Покрај финансиска поддршка за културно-уметничка манифестации, концерти, изложби, особено го издвојуваме и најавуваме Кумановски зимски летни бели ноќи, летно кино и летна театарска сцена. Два пати годишно Куманово ќе се претвора во отворена сцена, летни бели ноќи со концерти, улични фестивали, гастрономија и уметност под ѕвездите. Зимски бели ноќи со празнични базари, зимски концерти, топли кујни и фестивали на светло и 3D мапинг. Со организирање на летни зимски бели ноќи ќе изградиме нова традиција која ја става нашата општина на културната и туристичката мапа на нашата држава и регионот. Паралелно со проектот Бели ноќи ви го претставуваме и проектот за целосна реконструкција на споменик Костурница со изградба на летна музичка сцена, спортски терени, трим патеки за пешачење и трчање, поставување на рекреативна и урбана опрема, како и ново озеленување и осветлување, создавајќи модерен културно-рекреативен простор. Овој проект ги поттикнува културата, спортот, туризмот и активниот живот во нашиот град, враќајќи ја вредноста на јавниот простор.